Работи што не смеете да ги знаете или да ги гледате. Дали воопшто знаеме што има на нашата планета? Кои сме, што сме и од каде сме? Она што ни го сервираат научниците е полно со големи дупки и празнини, а да не спомнуваме што кријат од погледот на целиот свет. Само тие ги знаат причините, а ние можеме само да препоставиме. Ни рекоа дека нашата цивилизација започнала од пред околу 7000 години, Вавилон, Самер, Асирија, Египет и така натаму. Што е со времето пред ова? И секако со доказите за времето пред ова. Зошто ги кријат цивилизациите од пред 12.000 години па до пред 50.000 години? Тука ќе ве прошетаме малку низ далечната историја и ќе ви покажеме слики за кои не веруваме дека сте ги виделе порано. Пирамиди во Кина. Кога ќе се споменат пирамидите, тогаш првата асоциација на која сите мислат се египетските пирамиди. Тие секогаш предизвикувале воодушевување од нивната големина и мистерија, кој и како успеа да го проектира сето тоа. Што друго се крие во нив, но што ако ви кажат дека египетските пирамиди не се најстарите, најмистериозните, најбројните и најголемите на нашава планета? Без да размислувате за пирамидите на маите, инките и ацтеките. Тоа се пирамиди за кои многумина од вас никогаш не слушнале, ниту се сомневале дека вакво нешто воопшто постои, но подгответе се. Ајде да одиме во Кина, до целосно забранетата зона околу градот Ксијан, која се наоѓа во централната кинеска провинција Шангси. Добродојдовте на забранетото подрачје на стотици џиновски пирамиди кои се целосно непознати за светската јавност. Гигантските кинески пирамиди првпат беа споменати во јавноста во американскиот весник Rocky Mountain News во 1947 година. Автор на овој мистериозен текст беше полковник на американската армија Морис Шенан, а имаше фотографија направена во 1945 година од американски пилот за време на Втората светска војна. Пилотот пренесуваше резерви на храна за кинеската армија преку Хималаите, а самата фотографија е направена на околу 100 км од градот Ксијан. Тој успеа бидејќи во тоа време кинеските власти сепак го одобрија бесплатниот лет на американските војни авиони над оваа територија. Пирамидата беше наречена Бела пирамида и представуваше најголема пирамида на нашата планета. Ако Кеопсовата пирамида е висока околу 150 метри, можете да замислите ли како изгледа Белата пирамида? Помина скоро половина век и дури тогаш кинеските власти дозволија пристап до првиот европеец во оваа забранета област. Тоа беше австриецот Хартвиг Хаусдорф, кој два пати ја посети Кина во 1994 година. За време на неговата прва посета во април 1994 година Хаусдорф имаше можност да види 6 пирамиди во близина на градот Ксијан. На враќањето во Кина во август истата година Хаусдорф успеа да изброи над 100 пирамиди во неговите снимки. Хаусдорф имал големи потешкоти да добие дозвола да патува во провинцијата Шангси. Тој успеа, бидејќи во тоа време кинеските власти сепак го одобрија бесплатниот лет на американските авиони над овие територии. Пирамидата беше наречена Бела пирамида. Кинеските власти веќе не дозволуваат какво било истражување на оваа област, особено приближување кон пирамидите. Нивната изјава е дека некои идни генерации ќе имаат право да ги проучуваат овие пирамиди, но што се случува во меѓувреме? Кинеската влада нареди засадување на брзорастечки четинари кои веќе во големи мерки покриваат многу пирамиди и ги претворија во пошумени ридови. Само после неколку децении тие ќе бидат целосно пошумени. Ако некој праша за пирамидите, кинезите едноставно ќе речат: каде ги гледате пирамидите овде? Возраста на кинеските пирамиди за прв пат е пријавена од двајца австралиски трговци во 1912 година. Тие разговарале со будистички свештеник кој им открил дека овие пирамиди се споменуваат во пишани документи стари 5000 години, но и тогаш биле обележени како многу стари. Која е нивната вистинска возраст тогаш? Можеме само да препоставиме. Локалното население живее во близина на овие пирамиди, но кинеските власти не се грижат што би можеле да му ја откријат својата тајна на дорешниот свет. Тие живеат во изолација, без мобилни телефони, компјутери и интернет. Обликот на овие пирамиди потсетува на пирамидите во Централна Америка.
каде што горниот дел е поранен. Дали сите овие пирамиди потекнуваат од иста цивилизација е голема мистерија. Потеклото и староста на овие пирамиди може да се објаснат со разни артефакти пронајдени во нивна близина, како и со хиероглифите пронајдени на зидовите на самите пирамиди. Според некои постојни извори, грбовите со скелети биле пронајдени во близина на самите пирамиди. Но не само какво било, ова се чудни хуманоидни суштества кои имаат голема глава и мало тело, некои високи само 1 метар и 20 сантиметри. Во овие мистериозни гробници се пронајдени стотици камени дискови со непознат хиероглиф. Според самите резултати од преводот, дисковите го опишуваат падот на вселенското летало од пред 12.000 години. Што има во кинеските пирамиди и зошто тие систематски се кријат со пошумување? Одговорот го знаат само кинеските власти. Она што можете да направите доколку имате брз интернет и инсталирано Google Earth, обидете се да ја пронајдете областа Шанг-Си и градот Ксијан и да се обидете сами да дзигнете во оваа мистериозна област. Но само внимавајте. Над 100 пирамиди се наоѓаат во ограничената област од околу 2000 квадратни километри. Нивната висина се движи од 25 до 100 метри, со исклучок на Белата пирамида од дури 350 метри. Нови врати во пирамидите. Во март 1993 година робот од германско производство, наречен Упуаут II, откри една мала мермерна и варовничка врата со две бакарни рачки на крајот од долгиот подземен коридор во рамките на Кеопсовата пирамида. Овој германски археолошки тим го водеше инженерот за роботика Рудолф Ганденбринг. Откривањето на оваа тајна просторија внатре во големата пирамида беше вистинска сензација, но радоста на германските археолози траеше многу малку. Веднаш по ова сензационално откритие, египетските власти му ја одзедува дозволата за работа на германскиот тим и ги сврлија од земјата. Како што тогаш рече генералниот директор на археолошките истражувања во Гиза, доктор Захи Хавас, пирамидите се наследство на Египет, а не на Запад. Од тогаш никој од Западот не смее да работи, а египетските археолози кои продолжија со истражувањата во големата пирамида одбиваат да кажат што има во тајната просторија. Горе споменатиот доктор Хавас изјави за печатот. Нема ништо за вратата пронајдена од роботот на Гатенбринг. Овие врати се најзначајното археолошко откритие во историјата на Египет, а пронајдените предмети таму ќе го принудат Западот да напише сосема нова историја. Од тогаш ништо не е слушнато за тајната соба во големата пирамида која му се припишува на фараонот Кеопс, кој живеел во 2625 година пред нашата ера. Египет со години забранува пристап до какви било археолози од Запад, па дури и снимање и фотографирање во близина на локалитетот во Гиза. Мистериозни камени од Ике. Во градот Ика, во Перу, доктор Камбрера Дартуеа, аматерски физичар и археолог, во својата колекција има околу 20.000 камења и карпести плочи украсени со голем број гравури од кои многумина воопшто немаат место. Барем според нашето разбирање за историјата. Камењата се претежно изработени од сив андезит, гранитна полукристална основа што е многу тврда и тешка за резба. Посетителите на овие простории ги наоѓаат овие камења уште од 1500 години, а на нив се врежани концепти незамисливи за нас. Постојат врежани детали за хируршки операции, царски рез, трансфузија на крв, комплицирани операции на белите дробови и бубрезите, детални процедури на срцето и мозокот. Лекарите утврдиле дека операцијата за трансплантација на мозок е врежана дури на некои камења. Некои цртежи на камењата не враќаат целосно во праисторијата. Се прикажува времето кога праисториските животни, диносаурусите и луѓето живееле заедно. Прикажани се луѓе кои се борат со диносаурусите, а на сликата десно е прикажан камен кој прикажува човек како вози трицератоп. Исто така на некои карпи се прикажани мапи на изгубени континенти, а потоа човек истражува, лупа или гледа во небото преку уред сличен на телескоп. Дами и господа, тоа беше се за денешното наше издание. Ви се надам дека ви се допадна видеото и изборот на тема. Доколку тоа е така, удрите еден лайк на ова видео испод, а оние кои се нови, субскрайб на нашиот канал, со што би ни дале значи максимална поддршка за работа и развој на каналот понатаму. До некој наше наредно видување ви посакувам пред се многу здравје, чувајте се, секој добро и чаос!